и партерно уредување, пак, значи, предвидено ни е делот кај што е старото школо, за кој еднаш добивме проект, меѓутоа го изгубивме поради некои причини. Проектот е пак добиен, денес ми се јави мојот пријател, градоначалникот на општина Гребен од Бугарија, значи, македонската влада веќе го потпишала тој пост договор или анекс на договор и веќе најверојатно после изборите ќе ги повикаат градоначалниците на општините кои имаат добиено проекти и конечно го потпишат договорот. Значи, преку средства обезбедени од ИПА програмата за прекогранична соработка, од старото школо кое се наоѓа во центарот, ќе изградиме еден центар, така гласи, центар за рурален или алтернативен туризам, бидејќи, нели, тука е Моноскитовско плато, како единствено таков локалитет во цела Македонија и малку пошироко. И според анализите и предвидувањата на странски експерти, еден ден тоа ќе биде едно добро место каде што ќе посетуваат странци во форма на туристи. Затоа, значи, покрај водоводот, покрај изградбата на таа зграда, која јас мислам дека ќе биде некаде ќе почне при крајот на годината и 2014 ќе се реализира, а водоводот е предвиден до есен на оваа година да биде готов. Тоа ќе зависи и од вас, бидејќи кога ќе почнеме тие секундарните мрежи да ги правиме, ќе има малку проблеми, копање на улиците, на патиштата и така, меѓутоа од вас ќе очекувам соработка и јас се надевам дека ќе го сфатите значењето на тој проект и некаде каде што треба нешто да се попушти, ќе попуштите, некаде каде што треба општината да попушти, ќе попушти и така.